Коњите ја започнаа трката, магарињата вода ќе им носат. Ми открија со ДНК, дете сум на сиромаштијата. Си ја подмачкуваат финансиската состојба, произведуваат улје од канабис. На патот кон ЕУ на власта ќе ѝ треба секаква помош, дури и брза помош. Кока-кола стана волшебен пијалок. Кога ќе ја испиете, мислите дека сте претседател на Македонија. Бизнисмените полтрони се во акција. Градат фабрика за железни опинци. Децата на сиромашните спортуваат, оние на богатите тренираат политика. Почнав да пишувам закони, од пишувањето афоризми не се живее. Попот почна почесто да се крсти. Попадијата има швалер. Најлесно е да си претседател на Македонија. Никој не те ебава. Незадоволството го зафати народот. Многумина се незадоволни дури и кога мастурбираат. Нумерологијата стана семејна наука. Ќе имаме родител еден и родител два. Брачните води ми се загадени. Има многу нудисти во брачниот кревет. Политичарите постигнаа договор. Пролетта дојде на време. Лесно се владее со народот, особено ако не е преброен. Многу домаќинки плачат за Македонија, кога сецкаат кромид во кујната. Сопругата не се смее на дневната доза хумор, ми се смее навечер во креветот. Ни ја исцицаа крвта, сега не хранат со систем капка по капка. Благодарам. Микрофонот после изгледа прегоре, бидејќи многу го држиме. Исто како вибратор, ако се употребува многу. На лидерот му опадна рейтингот. Утврдено е со спермограм. Ги спуштив гаќите до коленици. Чекам власта да ме задоволи. Има време кога Македонецот крева врева, кога ќе се најаде грав. Благодарам.